Објавувајќи дека ќе воведе три нови имиња за своите идни модели, Џип индиректно потврди дека ќе го испочитува барањето на племето Чироки да престане да го користи овој назив. Продажбата на светски популарниот теренец запре во 2023-та без негов наследник, но Стелантис тогаш не одрече дека и во иднина ќе се откаже од користењето на ова име. Нивниот одговор беше дека називите на возилата внимателно се бирани и негувани со текот на годините во чест на американските староседелци, нивната благородност, јунаштво и гордост. Ваквата констелација секако предизвика незадоволство кое беше ублажено само со фактот дека многу школи, институции и спортски клубови во Америка престанаа да го користат името Чироки. Сега очигледно времињата се сменија и идниот модел кој се очекува оваа година ќе носи и нов назив. За него се знае дека ќе го следи дизајнерското изразување на електричниот Вагониер S, но ќе се нуди само со бензински и хибридни погонски склопови. За евентуална промена на името на Гранд Чироки пак воопшто нема никакви најави.